Приказна, што само по себе говори за неговите склоности кон новите бранови во филмската уметност или поточно кон францускиот необарок. Па, филмот се вика Крик на демиот индијанец, бидејќи се зборува за исчезнување на едно племе, односно се зборува за едно племе на индијанци, а кај нас сега постојат повеќе племиња кои се на работни исчезнување и таа некоја универзална поврзаност помеѓу тие два народа, две племиња, ми се чинеше доста интересна да стои во насловот. Од поголемата техничка екипа ги издвојуваме Драги Таневски, Мето Николовски, Ѓорги Симоновски, потоа Вангел Божиновски и Анита Блажевска. Во претежно младата артистичка екипа што ќе ја реализира приказната за илегалното пренесување на забранетите мириси што го прават животот поубав, се Софија Матевска-Куновска, Драган Спасов, Весна Петрушевска и Сенко Велинов. Ако се се одвива без проблеми, проектот се очекува да биде готов наесен. Настаништо денеска го привлекува вниманието на светската јавност. Рускиот парламент го разгледуваше статусот на Република Крим. Во азербайджанската на економски план. Филмот Крик на немиот индијанец. Тоа е телевизискиот филм Крик на немиот индијанец. Тој филм ќе биде копродукција помеѓу македонската телевизија и телевизија Словенија. И тој проект воедно треба да биде моја дипломска работа. Тој пред го работам врз основа на сценариото кој го напише Ирена Штаудахар. Ирена Штаудахар е исто студентка, абсолвент моментално на Академијата за театар, радио, филм и телевизија. И сценариото ми се виде доста интересно. Сакав да го реализирам како свој дипломски проект. Бидејќи кај нас малце потешко се доаѓа до филми, до младите автори, филмски автори, многу потешко доаѓаат до средства кои би ги користеле за реализација на еден ваков проект, 60-минутен проект, игран проект. Се одлучив преку посредство на Академијата да направам еден обид кој, еве, многу ми е мило успешно да се реализира, да се направи реализација на овој проект како копродукција помеѓу двете телевизии. Да, токму тоа сакав и да ве прашам. Каква беше реакцијата на Лјубљанската Академија и поддршката на нашата македонската телевизија? Јас може да кажам дека сум многу задоволен од поддршката и на Академијата, и на македонската телевизија, и на словенската телевизија. И ја користам оваа можност да им се заблагодарам, навистина, за големата подпора што ми ја дада, бидејќи има огромно разбирање за... Да, сигурно на некој начин ќе биде изближување на двете републики. На двете републики, да. Томи, од каде љубовта кон ова професија? Па, уште како мал сум гледал многу филмови. И има една интересна случка, мислам, кога првпат се увидов дека постои филм на светот. Тоа беше пред многу години, кога имав 5 години. И одевме на сајмиште, требаше да дојде Дедо Мраз за нова година, нели? Требаше да дојде Дедо Мраз. Ја отидов на сајмиште да го видам Дедо Мраз, но се загубив и некако се најдов во центар. Пред киното култура видов многу народ. Мислев дека Дедо Мраз е во киното внатре. И влегов во киното, мислејќи дека таму ќе сретнам Дедо Мраз. Но таму видов едно огромно бело платно. Видов многу седишта и народот седна, јас седнав, седам, гледам што ќе се случи. Наједнаш се угасија светлата и пред мене се појави една волшебна слика. Тоа беше филмот Големиот диктатор на Чарли Чаплин. Таму видов некои интересни работи кои до тогаш не бев ги знаел. И таму, што е најинтересно, видов германци кои се позитивни. Јас на тие германци се смеев, а тие беа фашисти, убиваа луѓе, нели, така ниче. И тој друг свет кој го открив во таа киносала многу ме привлече и од тогаш почнав да го истражувам и еве до каде дотера. Значи, благодарение на диктаторот дојдовте до ова што сте денеска. Томи, веќе започнавте со првите кадри. Да, започнавме со реализација. Да, како се одвиваше формирањето на техничката, артистичката екипа? Па, во телевизија се договаравме кој како, што ќе работи. Директор на фотографија е Драги Таневски. И така, се трудев да земам што е можно по мала екипа, да нема многу
луѓе во екипата за по-рационално работење. И така. И тоа исто по советот на мојот ментор Карпо Година, јас сум кај Карпо Година во класа. Да. И тој исто така ми даде совет да нема многу голема екипа, затоа што како дебитант многу полесно би можел да се снајдам и да работам со помалечка екипа. И така. Така и секако се одлучивте за нашите најдобри артисти. И за нашите артисти, да. Да. Софија, вие за прв пат играте во филм. Ја толкувате главната улога, главната женска улога. Како се снојате во оваа улога? Па, не играм првпут, стари, првпут играм во филм, али сум играла до сега на телевизијски филмови некој. Уште не сум почнала да работам. Работеа моите колеги овие неколку дена. А мислам дека нема да има некои крупни проблеми. Што знам, ние имаме добра артистичка екипа. Режисерот е од прилика иста крвна група со нас. Ако не по друго, по годините и по менталитетот. Значи, сепак со подготовка и со емотивно внесување ќе се успее да се одглуми тоа што се бара. Сенко, нашата академија не нуди можност за филмски улоги. Што мислите вие, дали постои нека разлика и како со колкаво искуство треба тоа да се постигне? Нашата академија нема услови пред се да обезбеди школување за артисти кои би се бавале со филм. Целата академија се состои всушност од припрема на артисти за работење. Нашите идни планови, Љубљана или Скопје? Па и Љубљана и Скопје. И Љубљана и Скопје. Мене ми е пред се важно да дипломирам. Да, сега. Сакам да дипломирам до октомври месец и после тоа ќе барам работа. Кога овој проект отприлика би требало да биде завршен? Се надевам дека некаде до октомври месец ќе биде готов. Со монтажа? Со монтажа се. Завршен, да. Добро, мене ми преостанува да ви се заблагодарам за вашето учество. Еве, вие бевте толку љубезни и дојдовте и покрај тоа што имате, нели, обврски околу снимањето и слично. Меѓутоа, еве, да ви пожелам се најубаво, многу успех и... Што подготви нашата колешка Маја Петрушевска. Камера, иде, лапа, акција. Стоп. 21. мај, Скопје, удрена е првата клапа на телевизискиот филм Крик на немиот индијанец во режија на Томислав Алексов. Томи, овој филм се реализира како твоја дипломска работа, бидејќи си студент на факултетот за филмска режија во Љубљана, па кажи ми за каков проект се работи. Телевизијскиот филм Крик на немиот индијанец е моја дипломска работа, воедно и дипломска работа на Ирена Штавдохар, која е автор на сценариото. Јас сум ко-сценарист во овој проект. Иначе се работи за проект кој е ко-продукција помеѓу Македонската телевизија и телевизија Словенија. И ја користам оваа прилика да се заблагодарам на тие две куќи кои ми овозможија да го реализирам овој свој дипломски проект. Филмот Крик на немиот индијанец е филм кој јас велам дека е футуристички футуристичка љубовна приказна. Зборува за животот на младите луѓе во идно време, гледајќи ги од денешна перспектива. Значи се работи за некоја визија која што е последица на сите овие настани кои што се случуваат во денешно време кај нас и околу нас. Кога се роди идејата за овој филм? Па, идејата се роди пред две години. Јас имав реализирано за втора година еден документарен филм во продукција на Македонската телевизија. Тоа е документарниот филм «Наследство», кој зборува за културното богатство и природното богатство на Македонија. Со тој филм бев на пет фестивали, меѓу кои и фестивалот во ЈНСУ во Финска. Тој фестивал е многу интересен, бидејќи како председател на жирито беше Игмар Бергман, а како подпредседател беше Оливер Стоун. И во една прилика разговарав со Оливер Стоун, кој ми кажа дека ние, младите филмски автори, како што не нарекува, треба секогаш да се обидуваме да најдеме нешто ново и нешто по-изазовно, така вика он, изазовно, да ја заинтригираме по широката јавност. И тоа е, да речеме, еден мој обид да направам нешто што би било само моје и нешто што би било израз на некое моје видување филмско.
Da li to znači дека сценариото е правено некако по твоја нарачка? Па, сценариото и главната идеја за правење на сценариото е моја. Бидејќи јас, откако почнав да размислувам за реализација на овој проект, направив едно сценарио се во наводници што може да биде долго и 10 сати игран филм може да се направи. Имав негде околу 150 сцени, интересни ситуации кои би можеле да влезат во некој филм. И потоа Ирена Штаудохар ми помогна да од тие 150 сцени земам неколку и да направиме една целина која би можела да влезе во тие 60 минути што се планирани за нашиот телевизиски филм. А кога може да се очекува овој проект да биде завршен и евентуално нели да го видат нашите гледачи? Па јас се надевам дека некаде до ноември месец да речеме би требало да биде готово. Затоа што ние имаме намера да правиме лабораториска обработка на филмот во Љубљана, се надеваме дека ќе биде воспоставена некоја по-сигурна врска помеѓу Скопје и Љубљана и се надевам дека со воспоставување на таа врска ќе можеме ние побрзо да ги направиме тие лабораториски работи што се потребни за филмот. Јас ти благодарам за разговор. Благодарам. И повторно се навраќаме на театарските игри Војдањето на првите три епизоди од телевизиската серија Последната македонска елегија. Врз основа на повеќе елегии од македонското народ. Иде. Иде. Камера. Иде. Брзо. Бегај на страна. Акција. Филмот Крик на немиот индијанец ми е дипломска работа. Тоа е еден интересен проект кој треба да каже нешто за некоја моја визија. Филмот уствари треба да представува една визија на помладата генерација, односно некој поглед во иднината. Затоа кога ме прашуваат, јас велам дека филмот е футуристичка љубовна приказна, бидејќи главните јунаци во почетокот на филмот се некој производ на модернава цивилизација која е безчувствителна, а со текот на филмот се откриваат чувствата помеѓу нив и на еден нов начин го тие главните јунаци почнуваат да го гледаат светот. Сценариото за овој филм го напиши Ирена Штаудохар, а јас сум ко-сценарист. Иначе Ирена Штаудохар е студентка по драматургија на Академијата за гледалиште, радио, филм и телевизија во Љубљана и бидејќи е обичај на Академијата за театар и за филм во Љубљана да се прават сценарија за испитот драматургија и сценаристика во четврта година, таа го напиша ова сценарио. Јас и помогнав да го адаптираме за еден телевизиски филм, кој го почнавме да го реализираме во Македонија. Овој проект е копродукција помеѓу македонската и словенската телевизија и ние од Словенската телевизија користиме некои технички средства и материјал и потоа по завршување на снимањето ќе ја користиме лабораторијата што има телевизија Словенија. Па филмот се вика Крик на немиот индијанец, бидејќи се зборува за исчезнување на едно племе, односно се зборува за едно племе на индијанци, а кај нас сега постојат повеќе племиња кои се на работни исчезнување и таа некоја универзална поврзаност помеѓу тие два народа, две племиња, ми се чинеше доста интересна да стои во насловот. Филмот се снима на скопски локалитети, при што во филмот се обидовме да откриеме Скопје од еден необичен ракурс. Скопје инаку е град кој вообичаено му се наметнати приказни кои него не му прилегаат. Покрај интенцијата на филмот да го зафати на одреден начин научно-фантастичниот жанр, овој филм има намера и да ги ревалоризира архитектонските вредности на Скопје, кои можат да бидат погледнати и низ ракурсот на фантастиката. Изборот е направен
не случайно, затоа што ние со режисерот направивме еден добар документарен филм, кој што му служеше за втора година на факултет. Овој пат за дипломската се надевам дека овој избор на режисерот со мене и со нормално комплетната екипа која што работи на овој проект е добар избор и дека ќе направиме добар филм. Многу ми е драго што учествувам една комплетно млада екипа, ако може да се каже, тргнувајќи од режисерот Томи Алексов, кој што отприлика негде моја генерација, потоа и главните неколку лика ги толкува Драган Спасов, Сенко Велинов, Весна Петрушевска, кој што исто така се млади актери, што туку дипломирани. Инаку за ликот може да кажам дека Ракел е една млада девојка која потекнува од едно од еден повисок слој, која што е еден вид бунтовник за некои работи што се случуваат конкретно во овој филм. Таа се бунтува против спречувањето на дотурот на убави мириси во оваа средина и е револтирана што оваа средина повторно мора да мириса на смрад, гнилеш, на отрови и така натаму. Она решава да се освети поради тоа што ете е прекинат тој ланец. Во петокот, почитувани гледачи, заврши снимањето на најновиот проект на македонската телевизија «Крик на немиот индијанец» во режија на Томислав Алексов, кој е во нашето студио, сценарио Ирена Штаудахар, а проектот е реализиран во соработка со телевизија Лјубљана. Со телевизија Лјубљана затоа што Тони, всушност, е таму студент на Академијата за филм, театар и телевизија и овој филм, всушност, му е дипломска работа, со оглед на тоа што ти е мислам многу битно, нели? Како се чувствуваш? Дали си задоволен од она што го реализира овде? И со екипата воопшто на па, нашата телевизија? Со реализација завршивме во петокот на 26 јуни. Јас сум навистина многу задоволен од реализаторската екипа, од екипата на реализација на македонската телевизија кој учествуваше во работењето и снимањето на овој проект заедно со мене. Многу сум задоволен бидејќи и тоа се луѓе кои се вака поискусни од мене и кои се ангажира и да се од себе да мојата дипломска работа биде нешто добро. И би сакал сега во оваа прилика да се заблагодарам на целата екипа. Пред се би сакал да се заблагодарам на снимателот Драги Таневски, на сценографот Ваня Божиновски, на продуцентот Кочо Башнаковски, потоа на тонецот Мето Николовски, и на целата екипа која што учествуваше во реализација на овој проект. Кој е артистичка екипа овде? Па, артистичката екипа навистина се покажа како извонредна. Се појави една млада артистичка група со 4 млади и перспективни актери, меѓу кои би ги кажал Софија Матевска-Куновска, потоа Драган Спасов, Весна Петрушевска, Сенко Велинов, а исто така и таа една стара гарда што викаат со Мери Бошкова, со Илија Милчин. Потоа благодарен сум исто на артистите од средната генерација, јас ги викам така, средната генерација, Кире Ристевски, Перо Арсовски, потоа Джемел Максут и така натака. Филмот како твоја дипломска работа е твоја вака пообемно прво дело, меѓутоа ти си се представил пред нашите гледачи со телевизискиот филм «Наследство», кој што отиде и на повеќе фестивали. Не тоа? Да, тоа беше мојот документарен филм под наслов «Наследство». Тоа беше мој филм за втора година. Ние имавме како обавезна академија да снимиме документарен филм. И тогаш македонската телевизија се покажа како телевизија која овозможува и на младите луѓе да направат нешто. Так. Рече дека во филмот се јавуваат повеќе артисти од младата генерација и темата е така. Тоа е визија всушност на младата тоа е генерација. Визија, тоа е некоја моја визија за животот на младите луѓе во некое идно време. Бидејќи филмот е фикција,
се обидов да направам една фиктивна приказна која ќе зборува за животот на младите луѓе гледано од денешна перспектива. И кога нашите гледачи тони ќе може да го видат филмот? Тој прво ќе треба? Па, благодарејќи на филмската лабораторија на Македонската телевизија која што го ја способи лабораторијата да можам работната копија да правам во Македонија, не да одам во Словенија, филмот ќе биде побрзо готов. Не користам ова прилика да им се заблагодарам од сестрите што они се ангажираат толку да ја способат лабораторијата. И тоа значи дека работната копија која од оваа лабораторија излезе со навистина добар квалитет, ќе може да ја монтирам овде, а потоа оптичка копија ќе правам во Словенија и во Јадранфилм. Значи прво ќе треба она комисија од твои професори да го види филмот и дури тогаш нашите гледачи на нашата програма, некаде тоа ќе биде во октомври? Во ноември месец. Ноември. Ноември месец. Благодарам, Тони, и еве од името на ТВ Седмица.
i Koljive se izgradeni 1865-66 godina, tije godine.